Основното јавно обвинителство продолжува да го истражува случајот за мито при посвојување деца. Службениците од Министерството за труд и социјална политика, кои се споменуваат во случајот на Кристина Кузманова, веќе се испрашани. А како што дознаваме од извори во обвинителството, сега се повикуваат сведоци на Кузманова. Таа посочи директни лица од Министерството кои побарале пари во кеш за да ѝ го дадат финалниот подпис во постапката за посвојување, а откако одбила ја тужеле за семејно насилство. Судски случај во кој не бил прифатен ниту еден сведок, ниту доказ на одбраната. Сведоците и доказите кои тогаш биле одбиени од судот, сега ќе бидат разгледани од јавното обвинителство. Дополнително, обвинителството бара да се утврдат адресите на поранешната директорка на геријатрија, како и на поранешниот министер за труд и социјална политика Спиро Ристовски. Како што дознаваме, и тие ќе бидат повикани во обвинителството за да се истражи и нивната улога во случајот на Кузманова. Таа посочи и дека актуелното раководство на Министерството не сакало да ја сослуша и дека службениците кои таа ги обвинува сега се унапредени. Министерката Мила Царовска во една своја изјава рече дека не е истражен орган и од тогаш одбива да застане пред нашата камера и да ги образложи ваквите тврдења. Поранешната портпаролка не упати информациите за унапредените службеници да ги бараме по законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, но ниту таа служба по цел месец чекање не ни ги достави податоците. Како што дознаваме од извори во Министерството, нова портпаролка на Царовска ќе биде новинарката Ирена Смилјанска. Еден ТВ неколкупати се обиде да стапи во контакт со Смилјанска, но таа не одговори на нашите телефонски повици.